Благодарам, председателе, почитуван господине заменик министер. Очигледно дека господинот Ставревски секогаш бега од темата за која, односно за оваа тема, овој министер требаше да понесе одговорност. И по кој знае кој пат, наместо господинот Ставревски да седи во овие клупи, го гледаме пак заменик министерот. Секогаш, кога ќе има некој проблематичен закон, секогаш кога треба да се вадат врелите костени, во првиот ред седи господинот заменик министер. Само за една година во овој парламент се донесоа 3 измени на Законот за игри на среќа. Ке подсетам дека додека колегата Цуклев ги бранеше грчките коцкари, сега со нов закон, со нов дополнет предлог на закон, треба да се едноставно да се легализира, да се донесе закон за легализација на собирање пари на партијата на власт, односно на ВМРО-ДПМНЕ. Во овој предлог закон стои одредба со која ќе предложете да се зголеми цената на лиценцата од 100.000 на 300.000. Сега, значи, оваа лиценца веќе за оние кои организираат игри на среќа или имаат кладилници, оваа лиценца ќе биде зголемена, но кога 6 години ги вртевте и ги печалевте црните пари за партијата, оние пари кои ви беа потребни за избори, оние пари кои ви беа потребни за рекет на населението во изборна единица 3. Она што го прави владата со овој закон, продолжува еден тренд во Република Македонија, а тој тренд се однесува на тоа што е можно, колку што е можно повеќе бизниси да стави под своја капа. Таму државата ќе биде главен контролор, ако може, на сите бизниси во Република Македонија, и затоа и еврокомесарот Филе во една од забелешките за Република Македонија вели дека таму нема функционална пазарна економија. Така и во овој случај, владата со измените на Законот на забавни игри и игри на среќа ќе даде ексклузивно право на Лотарија на Македонија да биде единствен приредувач на интернет игрите на среќа, каде што државата има доминантно учество и во тие игри на среќа Лотарија на Македонија ќе има 51% на учество. Значи и овој бизнис владата ќе го стави под своја капа. Господине заменик министер, а исто и колегите од ВМРО-ДПМНЕ, што ви е целта? Зошто едноставно некој не собере храброст да излезе и да каже што ви е целта со овој закон? Во законот не пишува за колку пари, за која сума се работи, што исто така представува и прекршок на одредбите, значи по правило како треба да изгледа овој закон, какви се финансиските импликации, овде во овој случај не постои такво нешто. Сакате Лотарија на Македонија да ја направите што поголем играч на пазарот на игрите на среќа и знаете дека овие пари, дел од овие пари, ќе одат во буџетот на Република Македонија, кој сме сведоци дека е се попразен и попразен. Сакате или барате постојано преку законски измени и воведување на начини како да го полните буџетот, или ќе ги зголемите казните, или ќе воведете нови давачки, или пак ќе ги усложните условите за работодавачите за да им земете се повеќе пари, на граѓаните ќе им воведете повеќе казни и со закон, и бизнисите почнувате да ги делите на државните предпријатија. Не е фер доколку и останатите компании имаат интерес да влезат во пазарот на интернет, игрите на среќа, вие да го спречувате овој влез, да кажувате дека само Лотарија на Македонија мора да има 51% и секој што сака да влезе во овој бизнис мора да склучи договор со Лотарија на Македонија. Таа е, знаеме, државна компанија и зошто да не им се даде можност на останатите компании, доколку имаат интерес, да отворат еден ваков бизнис. Исто така сакам да ве подсетам, господине заменик министер, дека ветивте пред и вие и вашиот шеф
и пред нас, и пред пратениците, и пред македонските граѓани, дека за кладилниците од 1.1.2012 ќе се укине давачката од 100.000 евро дуплатно место и на тој начин ќе воведете софтвер со кој што кладилниците ќе бидат поврзани и по електронски пат ќе се следи прометот. Многу кладилници, значи веќе помина, еве и 6 месец истекува од оваа година, на вакво нешто се уште немаме одговор, а ниту пак е спроведено на терен. Многу кладилници се уште плаќаат по 100.000 денари месечно дуплатно место за да можат да организираат игри на среќа, а многу од нив за жал и затворија. Затоа што во помалите места, значи овде државата не е само во Скопје, во помалите места, зависно од локацијата каде се наоѓаат овие кладилници, многу од нив не можат да го поднесат трошокот од 100.000 денари месечно, не можат да го поднесат сето тоа и дојдоа до ситуација каде што мораат да затворат, да ги отпуштаат луѓето и истите да останат на улица. Очекував исто така од колегата што излеза од салата од Гевгелија, бидејќи тој е загрижен за вработените во казината, се извинувам, во салата е. Еве сега и за кладилниците да предложи закон за намалување на тие 100.000 денари, кога владата нема намера ова да го исполни и да го воведе софтверот, значи како што беше загрижен за сиротите грчки коцкари, еве сега нека биде загрижен и за граѓаните на Република Македонија. Значи, желбата, потребата, моќта што ја демонстрирате за да земете што повеќе пари од бизнисот во Република Македонија, јасно покажува каде или до кој степен е дојдена ситуацијата со буџетот во Република Македонија. Ставките на лиценци и дозволи, казни, административни такси во буџетот секоја година растат и достигнуваат размери што е прашање еве и за нашата македонска економија дали може ова сето да се издржи, а граѓаните, значи македонската економија не може да го издржи, а граѓаните уште помалку. За игрите на среќа се уште, господине заменик министер, ни должите, барем нам на пратениците кои ве бираат како членови на владата, дали и кога ќе се воведе овој софтвер за приватните кладилници да не плаќаат по 100.000 денари месечно по уплатно место, затоа што дел од нив, бидејќи ова им е голем трошок, им го кочи бизнисот и многу мал дел од овие кладилници можат да плаќаат по 100.000 денари, затоа што истите го немаат остварено тој промет што треба да го уплатат, да го дадат на државата. Сведоци сме дека граѓаните на Република Македонија се посиромашни и се поголем дел од нив се свртуваат кон игрите на среќа, барајки надеж, барајки можност, барем на среќа да можат да го поминат месецот, ама сведоци сме и дека акцијата Детонатор јасно покажа дека оваа влада веќе 6 години толерирала во голем дел од градовите во Република Македонија и во оној дел од каде што јас доаѓам во Источна Македонија, толерира и перела народни пари на грбот на граѓаните, печалеле 36 милиони евра на грбот на граѓаните и едноставно за тоа никој досега барем не понесе одговорност, ниту пак клучните луѓе. Дали можете барем да се соочите со јавноста и јавно да ги признаете пропустите, јавно да ги признаете грешките, дека 6 години ВМРО ДПМН 6 години рекетираше население, ги рекетираше граѓаните на Источна Македонија за да ги пере црните пари за партијата. 6 години финансиравте избори, 6 години подмитувавте од црнопечалените пари. А сега се ставате донесувате, предлагате предлог закони со овие каде што владата на некој начин ќе сака да изврши легализација на веќе постоечкиот криминал во Македонија. Благодарам. Благодарам. За реплика е пријавена